Денес истекува рокот за пријавување во Државната изборна комисија на граѓаните со спорни записи во избирачкиот список. Имињата на спорните гласачи беа објавени на 26 јули и тие имаа рок од 25 дена да се запишат на списокот на гласачи, а пријавувањето се врши електронски преку специјална апликација на веб страницата на ДИК или лично во подрачните единици на ДИК и во канцелариите на Управата за водење матични книги. Објавени беа имињата на 39.502 гласачи, кои се сметаа за спорни во избирачкиот список, а заклучно со вчера се пријавиле вкупно 6.984 граѓани. Од нив 3.015 се пријавиле во подрачните одделенија и канцеларии и дополнителните канцеларии на ДИК, додека 3.969 за пријавување искористиле веб апликацијата на интернет страницата на комисијата. Електронските пријави подлежат на дополнителни проверки од страна на комисијата. Подрачните одделенија и канцеларии на ДИК денес ќе работат до 19 часот, а граѓаните кои сакаат да се пријават преку апликацијата на веб страницата, тоа ќе можат да го сторат до полноќ. По истекот на рокот за пријавување на граѓаните, ДИК има на располагање 10 дена за да направи дополнителни контроли или лично да контактира со спорните гласачи. Ако не се пријават во предвидениот рок, спорните гласачи нема да бидат запишани во избирачкиот список, но ќе добијат можност тоа да го направат за време на јавниот увид на списокот пред парламентарните избори.